Гледај го. Ова е Велешко езеро. Денес. Езеро Младост. Не било, никогаш не било. А што е резултат на ова? Оваа населбата нова што е направена, плюс од градот канализации. У езерото канализација. Да, ама има пречистителна станица, а пречистителната изгледа не му работи. Езерово го направија канализација. Канализација го направи езерово. Гледај го езерово, види што е. Значи, ја не разбирам, стварно не разбирам што правиме ние уште во оваа држава, зошто имаме 216 емисии, со кого се прави муабет, кои се тие луѓе кои што ова го оправдуваат, која е таа јавност, кои се тие медиуми, која е таа академска заедница, кои се тие политичари кои што одлучуваат за ова да ќутат, да не пренесуваат, да си помине возот, како не разбираат дека свеста у државава, одговорноста нема да се промени со тоа што ќе криете и нема да објавувате и нема да зборите за проблемите. Ако некој направи срање и вие не го поменете дека го прави, он мисли дека тоа е добро и ќе го направи пак. Како ќе го вратиме ова сега назад, ова езерово? На што личи ова?